Многумина велат дека Гордана Силјановска Давкова може да биде истото она што беше Даниела Арсовска, да се одметне од ВМРО-ДПМНЕ. Се плашите дека тоа ќе се случи? Не, вака, одметнување, Гордана Силјановска Давкова, идниот претседател на Република Македонија, е институција и се разбира во известна смисла условно е добро да биде одметната од извршната власт, од парламентот, да ги извршува со устав и закон доделените функции. Прво, тоа, нели, на што алудиравте и прашавте, во никој случај, тоа гарантирам и убеден сум лично дека не може да се случи, затоа што станува збор за диаметрално спротивни карактери, кои што сум можел, ево, да ги запознам во минатото и подолго време. Гордана Силјановска Давкова 4 години беше еден од најактивните пратеници во Македонското собрание, во пратеничката група на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Таа, да се изразам со професорски јазик, цели осум семестри, односно еден факултет, ги положи сите испити со највисока оценка и мислам дека ќе имаме една добра синергија помеѓу новата влада предводена од господинот Христијан Мицковски, професорот Христијан Мицковски и претседател на Република Македонија каков што заслужува, односно достојна е да го има.